Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Емитуваме вести. Голем е денешниот ден, историски, кога ги чествуваме светите браќа Кирил и Методи, да ја добиеме и автокефалноста на нашата црква како рамноправна со другите и како признание за нејзиното наследство во духовната величина на древната Охридска архиепископија и како автентичен дел на македонскиот идентитет, истакнува премиерот Димитар Ковачевски по повод автокефалноста на македонската православна црква. Оваа со векови очекувана вест е соопштена денеска на заедничката служба со Српската православна црква, на која патриархот Порфирий соопшти дека одлуката македонската православна црква Охридска архиепископија да биде прифатена како автокефална црква ќе биде предложена пред Вселенската патриаршија со препорака таа да биде прифатена од сите православни цркви. Нека е честит овој голем ден за сите православни верници и за сите граѓани, изјави премиерот Ковачевски. Председателот Стево Пендаровски во честитката нагласува дека одлуката на Српската православна црква ќе придонесе за исправање на историските неправди и отвора можност за нов необременет духовен раст на Охридската архиепископија. Верувам дека целиот процес на признавање на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе заврши со скоро подпишување на томосот од Вселенскиот патриарх господин Вартоломеј, што ќе придонесе за исполнување на еден од нашите национални интереси и за напредок и помирување на македонското општество, напиша шефот на државата. Историски ден. После векови негирање официјално призната вистината, тука сме и постоиме, порача подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Автокефална македонска православна црква Охридска архиепископија. Никогаш да не заборавиме дека црквата го одржа македонецот. Во 5 века турско робство и скоро еден век поделби црквата беше таа која ја одржа свеста за засебна македонска нација, македонски јазик и македонска култура. Честитки за мудрата политика на поглаварот господин Стефан и сите владици од синодот на Македонската православна црква, напиша Николовски. Македонскиот народ и сите граѓани на Северна Македонија сите заедно одлучивме да живееме во мир, единство, слога и напредок. Одлучивме да решаваме проблеми и да создаваме иднина, напиша на Facebook поранешниот премиер Зоран Заев. Договорот од Преспа, членството во НАТО, Отворен Балкан и политиките за добрососедство се причината зошто денес македонскиот народ нема проблем ниту со името на својата македонска земја, ниту со својата македонска православна црква Охридска архиепископија, ниту со својата безбедност и сигурност. Живееме и ќе живееме во слога со нашите балкански браќа и сестри. Целосно ја заокружуваме нашата духовна и државна независност, потенцира Заев во напишаното. Архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан се заблагодари на Српската православна црква и Српскиот патриарх Порфири за признавањето на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Тој посочи дека ова е историски период како и празник за сите христијани во Македонија, без разлика на национално потекло. Тој посочи дека и предците се радуваат гледајќи ги радоста и единството. По признавањето на автокефалноста од Српската православна црква, архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан рече: 55 години седевме и чекајќи го тремот и не наоѓајќи некој да се погрижи за нас. Потоа ни пристапи друг човек, нашиот собрат и денешен сослужител неговата светост, Српскиот патриарх Порфири. И еве сега имаме и кој да ни нацрпи вода. Сега и сите ќе видат колку е нашата нива плодна и дека посеаното стигнало на жетва. Црквата не е федерација од поместни цркви, туку од секогаш била една и единствена, обединета од Духот Свет, како единствено цело на целото човештво. Незината цел е да го обедини човекот во себе си и да го освети. Председателот Стево Пендаровски во рамки на учеството на годишниот состанок на Светскиот економски форум во Давос се обрати на панел сесијата одржувањето на безбедноста во Европа. Учесници на дебатата беа генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, премиерот на Белгија Александар Де Кро, министерката за одбрана на Холандија Кајса Олонгрен и шефот на председателската администрација во Украина Андриј Јермак, модерирана од новинарката Френсин Лаква, уредничка во Блумберг. Учесниците на панелот ја осудија руската агресија и изразија поддршка за украинскиот народ. Тие ја посочија важноста од превенција на ескалација на конфликтот во Украина и необходноста да се обезбеди заштита на НАТО сојузниците.
Председателот Пендаровски истакна дека руската инвазија врз Украина, како никогаш претходно, ја наметна потребата Европската унија да се фокусира на интеграција кон земјите од Западен Балкан, процес кој дополнително ќе зајакне стабилноста, безбедноста, демократизацијата на нашиот регион, а со тоа и ќе придонесе и кон целокупната безбедност на континентот. Политиката на отворени врати не треба да важи само за НАТО алијансата, туку и за Европската унија. Во спротивно, концептот за обединета Европа во мир со себе и со светот од Атлантикот до Урал ќе биде само сон, рече председателот Пендаровски. Вестите ги продолжуваме со информации од регионот. Владиниот поверник за општина Маврово и Ростуше, Медат Куртовски, информираше дека и ова лето се очекува да се отвори привремениот граничен премин помеѓу Република Северна Македонија и Косово, Стрезимир Рестилица. Куртовски за телевизија 3 изјави дека ќе биде упатено барање од надлежните институции со цел граничниот премин да биде отворен и ова лето. Тој додаде дека веќе се преземени активности за категоризација на патот до граничниот премин, тој да биде регионален, а воедно се прават напори овој граничен премин да биде редовен. И представникот во владата, поточно Дирекцијата за управување со одземен имот, Фатон Асани, за телевизија 3 рече дека се преземаат сите активности овој граничен премин да биде отворен и ова лето. Преминот е од големо значење за двете држави, а посебно за општината Маврово и Ростуше и општината Драгаш во Косово. За прв пат овој граничен премин привремено беше отворен во 2018 година, за да потоа повторно се отвори во 2019 година. Центарот за управување со кризи во Дебар на проширена седница со представници на општините Дебар и Центар Жупа, полицијата и други институции расправаше околу обврските на институциите во однос на законските обврски за квалитетни планови. На седницата со која раководеше Фемија Ајровски се донесени заклучоци со кои сите субјекти од системот за управување со кризи на територијата на Дебар и Центар Жупа, надлежни за превенција и справување со пожари на отворен простор, за време на летниот период да ги интензивираат контактите и да имаат координирани средби. Општините Дебар и Центар Жупа да направат ажурирање на податоците и ресурсите во противпожарните единици. Органот за внатрешни работи во Дебар, граничната полиција и шумската полиција да го зголемат присуството на терен и да внимаваат во движењето на лицата во шумските предели. Додека пак предпријатието Национални шуми подружница Дебар да го спроведува оперативниот план. На седницата исто така е заклучено одделението за шумарство и водостопанство Дебар и Државниот инспекторат да забрани палење на стрмишта во летниот период, додека Центарот за управување со кризи во Дебар да го информира местното население да може да преуваат настани на бесплатниот телефон 112. Воедно со заклучоците треба да се формираат тимови на институции од Центарот за управување со кризи кои ќе патролираат превентивно на критични точки во двете општини. Во Дебар последната декада има масовна појава на изградба на колективни згради. Станува збор за инвестиции на компании. До сега се изградени над 60 колективни стамбени згради. Советот на Обштината пред известно време даде зелено светло за изградба на колективни згради и во блокот 6 во Дебар. Шестиот блок е на територијата на градот кој започнува кај Центарот за култура, Новата джамија, Училиштето Пенестија и Болницата во Дебар. Според представникот на секторот за урбанизам при општина Дебар, Газмен Цами, кој даде објаснување на седница на Советот, во еден дел од блок 6 ќе се врши изградба на колективни стамбени згради. Најголем интерес има од нашите иселеници кои се во Соединетите Американски држави и во земјите на Европската унија. Управата на Средното училиште 28 ноември во Дебар информираше дека се прават сите подготовки за организирање на државната матура. По матурската вечер и туристичкото патување на матурантите, според директорот на ова училиште, Рамадан Имери, матурантите ќе полагаат државна матура. Според Имери, на 4 јуни ќе се полага испитот по мајчин јазик на учениците, додека на 13 и 14 матурантите ќе полагаат математика и странски јазици. Ова учебна година во Дебарската гимназија средно образование завршуваат 147 средношколци. Најголемиот дел од нив се очекува да се запишат на некои од домашните и странските универзитети. Во меѓувреме треба да се истакне дека матурантите имаа можност да извршат посета и да добијат информации за уписи на неколку универзитети во земјава.
Денеска во селото Жировница, општина Маврово и Ростуше е одбележан патронатот на училиштето Јосип Броз Тито 25 мај. По тој повод се организираше програма од страна на учениците во ова училиште, кој исто така има подрачни училишта во неколку помали селски населби во општина Маврово и Ростуше. За значењето на патрониот празник 25 мај говореше директорот Анес Ахмети, кој се задржа исто така и на долгогодишната работа на оваа деветолетка, од која потоа се излезени голем број на кадри. На свеченоста присуствува и владиниот поверник на општина Маврово и Ростуше Медат Куртовски, директор на управата за одземен имот Фатон Асани, директор на Националниот парк Маврово Самир Ајдини и други представници на институции. Потоа следеше културно-уметничка програма подготвена од наставниците и учениците. Со посебен елан и талент и младите аматери во сферата на уметноста може да бидат мощне креативни и успешни. Така е и случајот со ученичката од Дебарската гимназија 28 ноември Адела Малоска. Та е одлична ученичка и хоби и е цртањето. Како мала Адела се влюби во оваа уметност и сега организира и самостојни изложби. Една таква изложба имаше и во Центарот за култура. Изложбата беше мощне добра, а за телевизија 3 Адела говори за својот талент и цртањето. Абе, молам да ни кажеш од кога почнавте да цртате? Почнав на околу 11-12 години, кога бев в седмо одделение. Но на почетокот, кога бев помала, нели, не знаев дека имам потенцијал за цртање. И талент, така? Да. И кога во основно направив неколку добри слики, сите ме поддржува и ме поттикнува дека можам да продолжам да цртам и дека може да направам нешто поубаво. И така, од тогаш цртам и сите овие слики се од тогаш. Така, па се до сега. Сега сте во гимназија, нели? Да. Како се снаоѓате во оваа сфера, во цртањето? Па малку е понекогаш тешко да се најде време и за учење и за цртање, но секогаш кога имам време, се трудам да направам барем некоја слика. И секогаш се разбира дека на прво место ми е учењето, зашто сигурно, да. Зашто не сакам. Молам се да проговориме околу идеите. Што најмногу се заинтересирана да сликаш? Да, од сите овие цртежи може да се види дека имам користено различни техники, на пример молив, темперни бои, понекогаш користам водни бои, особено за портрети. Иако овде немам само еден портрет. Но најмногу уживам кога цртам со темперни бои и сакам да цртам природа и мислам дека во иднина тоа ќе ми биде сесија. Да, да. Не. Добро, ти доаѓаш од Косоврасти, нели? Да. Тоа е еден убав предел, тука Радика, езерото, така натаму. Предпоставам дека во наредниот период во сликите ќе се најдат и овие убави. Да, уште од порано ми има дадено неколку луѓе дека можам да нацртам, еве, например, селото Горно Косоврасти или некој пейсаж од езерото или од реката нешто, па ми е зацртано како една мисла да нацртам нешто такво, се надам дека ќе се оствари. Одлично. Ова ти е прва изложба? Да, прва изложба. Самостојна, да. Што ќе ни кажеш во врска со интересот на вашите генерации, така? Колку се заинтересирани за цртењето? Па, има сигурно некој, има некој. Да, се соочувам со различни коментари. Повеќето се задоволни од тоа што работам, нели, што се трудам во нешто, што го вложувам моето време во нешто што другите сакаат да го видат. Но има и други што не гледат убавина во тоа што го правам. Тоа е нормално. Секој да. Си има свој поглед. Да. Ти но продолжиш ли да црташ? Па мислам дека пошто сум дојдена до овој степен, дека сигурно ќе продолжам. Да. Сега која година си? Сега сум трета година, 17 години. Наредната значи? Да, треба, да. Може да се определиш, например, да се занимаваш исклучиво со сликарство? Па да студираш уметност и така натаму? Не верувам конкретно, да. Но може да е поврзано, например, нешто дизайн. Може или да. Може да го земам сликарството како втора професија. Да. Значи може дизајнот и да. Така. Да. Тоа се интересни. Да. Инако да ни кажеш нешто повеќе за тебе. Каква ученичка си? Да. Учев основно училиште во селото Горно Косоврасти, 9 години. Сега сум во средно обшинско, средно училиште 28 ноември, да. Трета година, значи, и
сум одлична ученичка. Да. Друго што ќе ни кажеш во врска со учењето, кои предмети вака ти одат повеќе? Сигурно си одлична, но некои предмети ги имаш пикирани. Па да, не можам да издвам ни еден предмет кој ми е... Да, сакам да се интересирам за сите и се трудам за сите, поднаднакво да можам, но... Ете, во наука, например, сакам да читам многу работи. Да, и ме интересира и тоа, но и уметността ме се гледа од тука, дека ја сакам. Па, ќе видиме за војдни. Ги проследите вестите на телевизија 3. Пријатно!